Според податоците добиени од PVT програмата, која што представува математичко-статистичка метода за проектирање на резултати, одзивот на гласачите на денешниот ден е 46,55%, со маргина на грешка од плюс-минус 0,5%. Процентот на неважечки ливчиња е 3,56%. Од вкупниот број на гласови, добиени се следните резултати со максимална маргина на грешка од плюс-минус 0,5%. Број 2. Гордана Силјановска-Давкова, 44,93% од гласовите. Број 3. Стево Пендаровски, 51,51%.